ВМРО ДПМН ги продолжува консултациите за референдумот. Партискиот лидер Христијан Мицкоски утре ќе се состане со коалиционите партнери и најави дека со конкретна позиција ќе излезат за многу брзо. Во игра, како што кажа, се две опции. Или ќе се собираат 150.000 подписи од граѓани, или иницијативата ќе се поднесува преку пратеничката група. Според него, непроменливоста на уставот е првиот браник на, како што потенцира, нечесните намери на владата да се асимилира македонскиот народ на патот кон полноправно членство во Унијата. Мицкоски е дециден, ако некој од партијата гласа за вметнувањето на бугарите во уставот, ќе се повлече од политиката. Единствената цел е асимилација на македонскиот народ, односно бугаризација, не е тоа европеизација. И затоа сега е првиот браник, а тоа е непроменливоста на уставот. Иако од власта ќе проложат со притисоците и со изјавите имало пратеници од раководството и така натаму и така натаму. Нема такви. Ева, јас тука сакам да затворам таа тема. По цена на мојата професионална и политичка кариера, такви луѓе нема. Јас гарантирам. Така што... Сакате да кажете, ако гласа некој ќе си замине? Да, ќе си замина. Да, ќе си замина. Ќе напуштам политиката и никогаш повеќе нема да се занимавам со политиката, ако јас додека сум председател, под овие услови биде променет уставот. Во однос на регистрацијата на новото бугарско здружение Цар Борис III, кој најде на бурни реакции во јавноста, Мицкоски рече дека се работи за нови провокации кои ќе продолжат, бидејќи според него, актуелната власт нема намера да ги спречи. Немојте да очекувате дека ќе престанат провокациите, ќе ги имате. Може да утре ќе имате здружение кое што ќе го носи името на Екзархот Јосиф, кој што имало за цел да го асимилира комплетно македонскиот народ и го трошил буџетот на Батенберг. Секакви работи ќе имате. Ако мислите дека ќе престанат, нема. Може да престанат само кога некој ќе им застане на пат. Оваа влада тоа нема да го направи. Од кабинетот на председателот Пендаровски за Канал 5 вела дека новорегистрираниот бугарски клуб во Охрид покажал дека не сме извлекле поука од клубот Ванчо Михајлов и поради тоа се потребни итни измени на законот на здружение и фондации со кои ќе се уреди постапката на регистрација на називи што вклучуваат историски настани и личности. Оттаму тоа дава дека е нужна изработката и на регистар на историски личности од кој ќе зависи регистрацијата на здружение, а не како досега преку согласност на роднина или наследник.